Денес славиме шестмина македонци, шестмина родолюби, шестмина темелници на еден светол ден и мистопосната организација. Денес го славиме денот будилник, денот громовник, денот светилник, денот над деновите која навести плимата на македонскиот непобедлив Сработок. Тоа е тој ден денешен кој не треба да бидеме борби и одлучни. Тоа е тој ден во кој одбележуваме 128 години од оној 23 октомври 1893 година, кога се појави Никулецот на подоснежната бујна вегетација наречена внатрешна македонска револуционерна организација ПМРО. Останува да живее овој ден и ќе живее се дури ќе чекаат македонци по оваа наша плод. Генерации пред нас и генерации по нас биле и ќе бидат просветлувани по значењето на 23 октомври, кој представува нерастанлив газов со сите историски настани кои следуваат по него. Денес го славиме денот на македонската револуционерна борба, во кој исправени пред векот и светот докажуваме дека сме тоа што сме, дека сме горди на минатото, но и патници кон новото издрејсовце. Затоа сме овде, за да можеме да ја споделиме почитта, гордоста и радоста од големината на празникот кој го празнуваме. Што сме потомци на оние кои ја создадоа првата македонска организација и идејата за автономна Македонија. Иван Хаджинкулов е еден од оние кој оставил длабока трага во таа вистинска приказна од последната деценија 19. век. Тој во летото 1893 година се врати до Швајцарија во Софија. Му било кажано дека треба да биде учител по СЕС. Тој го одбил тоа и заминал за Солун, каде што затворил и отворил книжарница. Една година пред тоа тој има среќа со Лоце Делчев, на која договориле се оддавање на организација која ќе се бори за автономија на Македонија. Тогаш 20 годишниот Гоце рекол дека за тоа треба да помине уште една година, бидејќи токму толку му било потребно да го заврши военното училиште, па бидејќи немал намера да остане офицер во бугарската армија, било решен да се врати во Македонија. Но во една година од ова следва Гоце не се појави. На 21 октомври 1893 година во Солун се сретнале Иван Хаджинкулов, Андон Димитров и Дамјан Груев. Тие повеќе повеле разговор за потребата од основање на револуционерна организација и во тој разговор паднал договор за клучна средба два дена подоцна на која покрај нив тројцата требало да присуствуваат уште тројца македонски дејци, нивни истомисленци.